Како што најавивме, бразилците сепак станаа светски шампиони. Иако станува збор за електронски спорт, титулата светски првак не вреди помалку поради тоа. Како дојде до тоа? Последниве неколку минути ќе ве запознаеме со светскиот куп во електронски спортови кој минатата недела се одржа во Франција. Берси Парис. Токму тука се одржа Electronic Sports World Cup 2006. Најголемата спортска арена во Франција беше преполнета со надпреварувачи од 53 држави кои се надпреваруваа во 6 дисциплини. Огромниот број на посетители само го издигна настанот на досега невидено ниво. Следејќи ги трендовите на развиените држави, Македонија имаше свои представници на ова надпреварување. Благодарение на соработката помеѓу Еспорт клубот Форумот Белград и Сајбер клубот Ентернет, 6 надпреварувачи заминаа во Париз да се надпреваруваат со светската елита во сајбер спортот. Речи си 800 учесници се надпреваруваа за награден фонд од 400.000 долари. Овој ивент го потврдува хипербрзиот развој на електронскиот спорт и огромниот број играчи и љубители на оваа нетрадиционална дисциплина, која веќе ја достигнува популярноста на физичките спортови. Преку 500 новинари од целиот свет директно известуваа за ивентот, а меѓу нив секако и представници од Ентер. Салата за новинари беше опремена со врвни компјутери и беше обезбедена одлична интернет конекција за навремено информирање на сите оние кои не беа во можност да бидат во Берси. Вреди да се спомене и фацинантниот број на посетители на интернет страницата на ESWC за време на надпреварите. А сега накратко да ве подсетиме како ги избравме нашите представници на ЕСВЦ во две дисциплини, Counter-Strike и Warcraft 3. Иако тие изгубија уште во првото коло од надпреварите, искуството кое го стекнаа е доволен мотив за подготовки за следните ивенти од овој тип. Клубот за електронски спортови Форумот Белград како стратешки партнер на ESWC за Македонија, во соработка со Сајбер клубот Ентернет, ги одржа националните квалификации. Единствениот и најголем сајбер спорт клуб во Македонија беше одличен терен за надпреварувачите, кои едва чекаат да започнат пресметките. Прво започнаа квалификациите во Warcraft 3 и по неколку часа веќе го имавме првиот представник за Париз, Боте од Битола. Надпреварите во Counter-Strike траја многу подолго, но сепак завршија како што се очекуваше. Финалисти беа минатогодишните WCG шампиони, Dream Team од Битола и Simplex од Скопје. Со оглед на тоа дека Simplex замина за Париз, исходот од овој меч ви е повеќе од јасен. Градот на Ефеловата кула, Лувр, Нотрдам, Триумфалната капија и уште многу други знаменитости. 4 дена беа во знакот на електронските спортови. Во салата каде концерти одржале Rolling Stones и каде се одиграле европски првенства во кошарка, се потврдуваше спортскиот дух на електронските спортови. Преку 15.000 посетители и навивачи ја посетија спортската сала Берси и придонесоа евентот да привлече огромно медиумско внимание. Во периодот од 29 јуни до 2 јули, најдобрите геймери од целиот свет беа собрани на едно место на електронските спортови се во огромен подем. Организаторите беа посебно горди на брзината и начинот на кој се извршија подготовките на двораната Берси. Погледнете накратко како сето тоа изгледаше.
потоа започна издекувањето на групите за првенството, а церемонијата заврши со мала забава за надпреварувачите, пошто сите се упатија кон хотелот да се одморат за надпреварите. Наредниот ден започна надпреварите. Групите беа за некого лесни, за некого тешки, но сепак, по неколку часа надпреварување, се виде кој на вистина се подготвувал и фаворитите се издвоија. Нашите представници во дисциплината Counter-Strike во својата група ги имаа Team Pentagram од Полска, Medin Brazil од Бразил, Ultim од Белорусија, Lunatic High од Јужна Кореја и Hybrid од Соединетите Американски држави. Првиот меч беше катастрофален за македонскиот тим, очигледно дека неискуството во меѓународни надпревари, недоволната подготвеност и сето тоа во комбинација со техничките проблеми на почетокот, придонесува да изгубиме од полскиот тим со 27:3. Следуваше надпреварот со американскиот тим Hybrid, кој исто така не порази со резултат 23:7. Потоа следуваа два навистина тешки надпревара, со бразилците и корејците, кои стигна до полуфиналето. Единствената победа ја извојувавме против Ultim од Белорусија, како мала награда за целиот вложен труд. Иако поразени, Simplex се стекна со меѓународно искуство и да се надеваме дека наскоро ќе имат можност повторно да се надпреваруваат на меѓународна сцена и секако во подобро издание. Представникот во дисциплината Warcraft 3, Боте од Битола, започна фуриозно со победа од 2:0 против представникот од Карибите, но потоа следуваше катастрофален учинок